Лекарите информираат дека при значителна промена на времето, луѓето обично доаѓаат во нивните ординации со типични симптоми како гадење, депресија, вртоглавица, главоболка, мигрена, висок или низок крвен притисок и општа физичка слабост и неспособност. Во овие ситуации, покрај чувствителните луѓе, најмногу загрозени се и лицата со диабетис, на кои им е многу потешко да го контролираат нивото на шеќер во крвта за време на студен бран, како и луѓето со проблеми со белите дробови. Влагата во комбинација со промени во притисокот може да резултира и со болки во коските и зглобовите, а доколку се појави ветер, заедно со сите овие временски проблеми, може да предизвика напади на мигрена. Повисоките температури предизвикуваат проширување на крвните садови, така што телото може подобро да се олади со терморегулација, додека наглото ладење доведува до нагло стеснување на крвните садови. Ова нешто најмногу проблем може да направи кај луѓето со висок крвен притисок, бидејќи веќе оштетените садови дополнително се оштетуваат поради таквата промена. При промена на температурите, особено за време на бура или силен ветер, во атмосферата се создаваат повеќе позитивни иони, кои негативно влијаат на телото. Луѓето забележуваат чести промени во расположението и раздразливост, а може да има и влошување на состојбата кај хронични пациенти. Симптомите се појавуваат од 24 до 48 часа пред промената на времето и може да се манифестираат околу ден или два, зависно луѓето, а може дури и повеќе денови.